почитувани делегати, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Би сакала и во мое име, и во име на останатите 19-мина на листата, да ви се заблагодарам за големата одговорност која ставивте на нашите плеќи. Беше тоа токму во петата изборна единица во Охрид, кога за прв пат почнавме да разговараме за тоа дека ќе ја изложиме целата вистина за Македонија пред нашите граѓани. И тогаш спомнавме дека ќе покажеме дека власта станала злосторничко здружување. Тоа го покажавме. Го покажавме со секоја снимка, со секој протест, со секој чекор во битката за подобра Македонија. Покажавме какви се. На 11. декември ќе покажеме дека заминуваат во историјата. Дека на Македонија доаѓаат подобри денови. Овие промени не ги водиме за себе и овие промени не ги водиме сами. И затоа во секоја од листите оставивме шанса граѓаните да помогнат за една подобра, поинаква и поуспешна Македонија. Ќе ја впрегнеме државата, затоа што граѓаните бараат држава која ќе функционира. Држава во која законите за секого ќе важат подеднакво. Држава во која нема да има заштитени мечки, во која што нема да има луѓе кои што се над законот. И затоа ви ветуваме држава и институции во кои нема да владее страф, притисок и репресија. Вработените во администрацијата ќе продолжат да работат, ама нема за партиите тоа да го прават, нема да го прават тоа за политичарите, ќе го прават за себе, за своите деца и за сите кои плаќаат данок во оваа држава. Почитувани граѓани, ќе бидеме различни во трошењето, ќе бидеме различни и во собирањето на парите. Не може да биде фер држава во која даноците не се фер. И затоа ќе инсистираме и ќе воведеме правило дека оние кои имаат повеќе мора да плаќаат повеќе. Дека оние кои што се најсиромашни и најзагрозени мора да добијат најголема помош од државата. Кога ќе ги распоредуваме парите, ќе ги распоредуваме таму каде што највеќе треба и таму каде што највеќе боли. Во петата изборна единица се справуваме и со проблем кој релативно одскоро го дискутираме во Македонија. Битола е еден од најзагадените градови во Република Македонија. Загаденоста е проблем поради кој во нашава држава годишно умираат повеќе од 1200 граѓани. И за тоа мора да престане да се молчи и за тоа мора да продолжиме да работиме. Само неколку десетици километри подалеку од Битола, на Охрид му се заканува поинаква катастрофа. И на езерото, и на градот, и на националниот парк. Денеска сме ние одговорни. Одговорни сме за сите граѓани на државата, ама одговорни сме и за идните генерации. Затоа, почитувани граѓани, проблемот број 1 ќе ни биде како да ги задржиме овие млади луѓе во Македонија. Како да го спречиме масовниот екзодус низ цела држава, вклучувајќи изборната единица 5. Секој месец по еден влез се празни во Охрид и во Битола. Секој месец по едно семејство заминува од другите општини низ Петка и низ Македонија. Имаме план како тоа да се менува. Имаме план како да им понудиме на овие луѓе надеж, оптимизам и шанса сами да сработат. Ова ќе го промениме заедно. Нема веќе парите на граѓаните да ги делиме на белосветски измамници од типот на Субрата Рој. Туку ќе им помогнеме на домашните, на македонските фирми, со кредити со 1% камата. Ќе им помогнеме на младите да отворат собствен бизнис со 10.000 евра неповратни средства, со стартап центри во кои бесплатно ќе бидат сместени, ќе добијат шанса за сметководство, за архива и за поддршка.
ќе овозможиме отварање на фирми со само 1 евро основачки капитал. Ова се планови кои што ги работевме заедно со секој од вас во Салава. Ова се планови кои што ги дискутиравме и размислувавме со многу граѓани из цела Македонија. И затоа редно време е да се вратиме на животот во Македонија. Редно време е нашите деца и пријатели да ги гледаме во Македонија. Затоа на 11 декември да гласаме и за нив. На 11 декември заедно со граѓаните ќе кажеме дека планот за живот има шанси овде, во нашата татковина Македонија. Победа за Македонија и победа за живот во Македонија.